сакам да го изразам своето чувство на задоволство од несекојдневната можност што имав денес тука да присуствувам на некои од крајните сцени во снимањето на филмот „Дедо и внук“, во сценарио и режио на нашиот Илија Пиперковски и во продукција, односно продуцент господинот Антов, со кој што навистина се создава една одлична можност за промоција и афирмација на градот Охрид, насекаде каде што овој филм ќе биде прикажуван и гледан. Чинам дека ова е втор филм кој што е целосно снимен во Охрид после снимањето на филмот „Либро лето“ во далечната 1961 година. И со тоа градот Охрид и граѓаните во Охрид добиваат еден квалитет плюс, една трајна вредност со која што ќе се овековечат многу, би рекол, сцени, меѓутоа и времиња и епохи кои што се прикажуваат во филмот, и настани, и луѓе, а од друга страна, повторно ќе кажам, ќе може да се промовира и афирмира градот и во туристичка смисла. Не се сомневам, актерската екипа и техничкиот, помошниот персонал, статистите кои учествуваат во овој филм, дека го дадоа најдоброто од себе, за да го прикажат Охрид во најдобро можно светло. И се надевам дека овој филм ќе стигне далеку во светот на филмот, мислам, ќе доживува многу успеси. Сите ние држиме палци за тоа да се случи. Заедно со документарецот за Охрид, кој што, повторно реков, беше во сценарио и режија на Илија Пиперковски, Охрид добива нешто што претходно во изминатите неколку децении го немал, а тоа е прв пат да се снима документарец исклучиво за градот Охрид, во кој што се прибележуваат вредностите, цивилизациите, богатото културно и природно наследство на градот Охрид. Повторно ќе речам, тоа е еден трајна вредност за градот Охрид и заедно со филмот „Дедо и внук“ ќе допринесат за светска, би рекол, афирмација на градот Охрид, што во значителна мера ќе го подигне нивото на промоција и на маркетинг на градот насекаде во светот, бидејќи знаете дека сме се определиле туризмот во градот да биде водечка економска гранка и се надевам дека ова е начин на кој што треба да се промовира градот Охрид насекаде во светот.